првиот за нас многу значен настан, советување кое го насловивме агронаука и пракса. Ние многу години се спремаме за ова советување и цениме дека веќе созира моментот 11 години после основањето на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и Земјоделскиот факултет се создадоа условите и еве присуствуваме на денот на чинот на самото отварање. Советувањето ќе трае денес и утре. Организирано е во две сесии. Имаме организирано и панел дискусии по доста атрактивни теми, атрактивни за земјоделските производители. Целта на советувањето е да се направи мост помеѓу агронауката и праксата, како што и самиот наслов кажува, и ретки се приликите кога на едно место можат да се сретнат представници од науката, од праксата, од државните институции, и затоа избравме атрактивни теми како што е на пример процентот на искористеност на ИПАРТ средствата. Знаете дека Македонија како предпристапен кандидат во Европската унија има од 2007 година има право да ги користи тие средства, но за жал, заради многу субјективни и објективни причини, тие средства, процентот на нивно искористување е мал, па затоа денешната панел дискусија ќе биде во правец на утврдување на слабите точки со цел нивно отклонување, за да може државата наша да ги абсорбира со поголем процент. До сега, според моја информација, само околу 30% искористливоста на тие средства. Потоа ќе имаме панел дискусии за нови технологии во земјоделството, во прецизното земјоделство, користење на дронови, GPS, навигација, мониторинг на земјоделските површини од воздух, со цел да се направи заштеда во импутите, во влезовите, во трошоците и нашето производство да земјоделско да стане по-конкурентно. За утрешниот ден, кога исто така ќе трае, ова конференција трае два дена, имаме организирано панел дискусија која е така актуелна на меѓународно ниво, посебно во државите членки на Европска унија, бидејќи на долг рок се поприсутно е осиромашувањето на нашите почви со хумус, со органска материја од повеќе причини. Ќе ги дискутираме, ќе ги разгледуваме, анализираме причините заради тоа и ќе предложиме нови мерки, нови агробиотехнички мерки преку кои ќе го прекратиме осиромашувањето на почвите со органска материја, но и ќе допринесеме за една подолгорочна иднина тие наши земјоделски почви, земјоделски површини да се збогатуваат со органска материја. Исто така ќе дадеме акцент и на имплементирање на се поголемата одржливост, агроеколошки мерки за одржливост во земјоделското производство, бидејќи сакале или не, ако ние некогаш бидеме членка на Европската унија, ние ќе бидеме задолжени тоа да го сториме. Затоа полека треба да се подготвуваме. Видовте вие дека имаме гости од страна, пленарни предавачи, пленарните предавања се во тек и се надевам дека тие ќе дадат допринос во разрешување и анализирање на сите овие проблеми. Во однос на прецизното земјоделство, конкретно ќе ви одговорам на вашето прашање. Примери можеме да користиме од соседната држава, од Бугарија, која веќе е членка на Европската унија, и оттаму имаме од Институтот за почви од Софија предавач, која што е длабоко навлезена во апликацијата на прецизното земјоделство, и таа ќе ни објасни на крајот од панел дискусијата, меѓу другото, во делот на искористување на процентот од зголемување на процентот на искористување на ИПАРТ фондовите, ќе дискутираме и за тоа дали преку ИПАРТ може земјоделците да конкурираат за набавување на опрема преку која би можеле да вршат мониторинг на површините со прецизни алатки, како што се, например, дроновите, купување на софтвери, советодавни услуги и така натаму. Така да ќе имаме интересна презентација во тој дел и се надевам дека само со факти, вчера, завчера, таа беше присутна и на наши површини се вршија снимања, се утврдуваат конкретни ситуации и врз база на тоа се отчитуваат сниманијата, се прави анализа и се дават предлози за начини на надминување, дали се работи за недоволна исхранетост на посевите, дали се работи за појава на одредени болести или штетници, празни места, евентуално при непрецизна седба и тоа. Глобално земено, имајќи во предвид дека ние сме мала држава, расцепканоста, како што спомена и министерот на земјоделските површини, е многу голема, ситни се парцелите. Секако дека тие можеби во
прв момент ќе им изгледа тоа нешто недофатливо, недостижно, но имаме ние големи земјоделски производители, имаме земјоделски фирми, имаме земјоделски компании кои што располагаат со големи површини, кои што имаат со илјадници хектари и еве дел се присутни овде, ќе имаат прилика да ги слушнат тие излагања во панел презентациите и тие веќе најавуваат спремност за соработка со компаниите кои вршат услужна дејност во смисла на снимање на парцелите од преку дронови и со други примена на други прецизни алатки во прецизното земјоделство. Ете, не се работи конкретно за проект, значи ова е од информативен карактер. Целта на ова советување, една од целите на советувањето е освен склопување на нови познанства на меѓународно ниво и е информирање со можноста за апликација на тие нови технологии. Значи, оваа фаза, моментот денес, кој што еве, имате прилика да го евидентирате во Штип, е чисто информативно, иницијално и може би ќе се некој одлучи пробно да на одредена парцела, како што имаме најави, да врши снимања, да се читат резултатите, да примени одредени препораки од тоа, и ако нормално, ако видат дека има бенефит од тоа, зашто да не понатаму се прошири имплементацијата на прецизното земјоделство, на мониторингот од воздух на земјоделските површини. Инаку во светот на големите површини во Русија, во Бугарија, во Соединените Американски држави, тоа е една веќе неколку години редовна мерка за имплементација на прецизното земјоделство.